Борче, со оглед на тоа што пред околу 20 на минути јавното обвинителство заедно со Агенцијата за цивилно воздухоплоство започнаа да вршат увид на местото каде што падна хеликоптерот на полицијата Ми-17, нивната истрага ќе треба да ги даде одговорите на овие прашања, поточно зошто падна хеликоптерот неколку минути по полетувањето. Иако овде каде што се наоѓаме веднаш до старата платформа на полициската станица на меѓународниот аеродром Скопје, може да се почувствува силниот ветар. Ова, како и неофицијална информација, беше соопштено дека токму силниот ветар бил причина за паѓањето на хеликоптерот. Меѓутоа, како што кажав, обвинителството и истрагата, поточно комисијата која што ќе биде формирана во рамки на Агенцијата за цивилно воздухоплоство, ќе треба да го дадат одговорот на ова прашање. Петмина припадници на Министерството за внатрешни работи биле во хеликоптерот, кој што негде по 11 часот полетал, откако наполнил гориво овде на старата платформа и при што паднал, тие се во добра здравствена состојба, освен еден припадник на полицијата, за кој што според информациите на МВР е со полесни повреди. Официалната информација од Министерството за внатрешни работи говора дека во 11:30 е пријавено дека на старата платформа на полициската станица на меѓународниот аеродром Скопје, од кога наполнил гориво хеликоптер на МВР Ми-17, од засега непознати причини при полетувањето паднал, во него биле пет лица и според првичните информации едно лице е со лесни телесни повреди. Информацијата исто така ја потврди и министерот за внатрешни работи на Кечулев, кој што кажа дека согласно годишниот план за редовни активности припадниците на МВР извршувале тренажен лет. Борче, како што кажав, кои биле причините за падот на хеликоптерот, при што за среќа нема посериозни повреди на петмината припадници на МВР кои што биле во него, освен еден со полесни повреди, треба да каже зошто се случило тоа. Студио.